ovde, onda si te prisutni, počitovana ekscelencijo, počitovani predstavnici, lideri na političke partije i predstavnici na gosti, na nevladini od sektor novinari. Ja najprvo bi sakal na samiot start, zaradi ograničenosti na vremeto, da kažem deka ние не може да очекуваме оценка на фери демократски избори после сите случувања кои беа во изминатиот период од 2 години и може би и повеќе. Но, ако се избориме за оценка да бидат кредибилни и да бидат согласно одредени стандарти кои ги утврдила меѓународната заедница, посебно со одредени декларации, одредени стандарди кои веќе во меѓународната заедница станаа задолжителни, а очигледно за нас не може никако тие да станат задолжителни кога имаме недовршени работи и прекршување на законите кои ги донел овој парламент. Јас имам нешто напишано, ќе гледам да бидам краток и ќе го алаборирам. Прво, оценките на изминативи изборни цикуси кои беа во Република Македонија Дихара на блюдувачката мисија, се за мене најрелевантен показател и тука не би сакал со ништо да допринесам за оценката на политичките партии или невладиниот сектор, но сепак тие се по покана на нашата држава и се многу релевантни. Ние имаме неколку изборни цикуси, повреди на одредби од Копенхашки критериуми и тоа се точно наведени, повреда на одредби од 5,4 точка, нема поделба на власта од партиите, имаме исто оценка за белешка во официален, конечен извештај за повреда на членот 8,3, еднаквоста на правото на глас и веднаш тоа го повторуваме, уште не почнат изборите. Значи, аз апелирав парламентот да смогне сили, не сум јас тој кој може сега нешто да направи во тој обем, али требаше да се реши прашањето со изборните единици. Значи, ние очекуваме веднаш, ке очекуваме таа забелешка, тоа е 8,3. Исто така, ние имавме забелешка околу заплашувањето на граѓаните, ние не изнајдовме ниједен закон и мислам дека тоа тешко ке се изнајде, но сепак институциите кои се избрани во оваа држава треба да ги заменат законот кој требаше да се изнајде начин, бидејќи вистина е тешко при постојање на толку институции кој ке е одговорен за да ги казнува овие нерегуларности. Во однос на медиумите исто имавме забелешка, по моја оценка има далеко поголемо подобрување во овој краток период, би кажал, значи многу краток за да се добие некоја оценка која треба веќе да ја добие на едни избори Република Македонија и мислам дека пред се граѓаните го заслужуваат тоа. Потоа имаме повреда на 7.7 од Копенхагските критериуми, тоа е непризнавање на изборните резултати. Значи, јас очекувам дека при оваа ситуација, кога одговорноста при хоризонталната некоја поделеност ја имаат, бидејќи по мене граѓаните во изборните цикуси во целост ги исполнаат своите права и обврски, мислам, го положија тестот, би рекол, но многу голем број на други политички субјекти не. Значи, ние имаме повторно, ќе се соочиме со, може би, едни, да кажам, добро организирано технички избори, но во крупните делови не се направи ништо, тоа е околу поделбата на власта, околу ревизијата на избирачкиот список и се надевам дека во овој изминат период, бидејќи кој предстои уствари, бидејќи секој ден се оценува, ќе нема нерегуларности во кампањата, ќе имаме изборен ден мирен, па на крајот, во зависност од тоа како ќе се однесуваат политичките субјекти, врз основа на изборниот ден, да добиваме прелазна оценка и веднаш по завршување на овие избори да се пристапи кон вистинско имплементирање на сите европски стандарди. А сега да би ги напројувал, тоа е многу голем број на стандарди кои ние, посочувајки одредени други нерегуларности, кои беа крупни, ние ги заборавивме, например, лицата со хендикеп, како ќе гласат. Ние немаме ниту една пристапна рампа за гласање, а ние сме на 21. век.
исто така за лицата слепи. Значи да не ги набројувам, не сме далеко од тоа, затоа очекувам да се избориме со сите оценки и сите да допринесат политички субјекти, барем да имаме оценка дека се изборите кредибилни и дека се согласно утврдените стандарди. Во однос на избирачкиот список, јас нема да се задржам, бидејќи избирачкиот список не се направи ревизија, никој не објави каква е состојбата на избирачкиот список, повторно се кажува дека се отклонати само системските слабости, што значи дека во изминатиот период, не знам колку години, во однос на избирачкиот список не се направи ништо, а правата состојба на избирачкиот список и евентуалните пропусти од надлежните, за жал, ќе ги дознаеме на денот на изборите. Благодарам.